Да, задоволен сум. Од тоа што денеска може да обзнаниме дека имаме договор, како што и изјавив денеска, мојата претходна изјава, доаѓам како оптимист и ВМРО ДПМН и денеска и целиот овој период доаѓаше по договор. Баравме да има договор и да се стави крај на оваа криза која што СДСМ ја наметна на целата држава и која што СДСМ ја одржуваше целиот овој период. Задоволен сум заради тоа што со овој договор се отвара можност да се организираат фер, демократски, слободни, кредибилни избори на кои што ќе учествуваат сите и на кои што народот ќе одлучи кому ќе ја даде довербата. Очекувам дека на овие избори народот ќе може да одлучи и да ги поддржи проектите и да ги поддржи делата, да поддржи градби, реформи, наместо деструкција, уништување и криза. Исто така задоволен сум затоа што со овој договор се гарантира дека СДСМ ќе биде оневозможена да прави масовни партиски чистки во Министерството за внатрешни работи и дека со завршувањето на изборите завршува оваа влада која што популарно или веќе некој ја нарекуваат пржинска, односно целиот тој тим на министри и заменици, дополнителни заменици и министри кои што ќе бидат во владата како резултат на овој договор, нивниот мандат ќе им престане по сила на закон со денот на потврдување на резултатите од страна на Државната изборна комисија. Исто така, задоволен сум и што на виделина ќе излезе лагата и манипулацијата што за цело ова време ја пласираше СДСМ за избирачкиот список. Ќе се види дека избирачкиот список за цело време бил прочистен, дека немало никаков проблем со избирачкиот список и дека избирачкиот список не бил причина заради тоа што СДСМ губи. Основна причина заради тоа што СДСМ губил на избори е нивната неподршка од македонскиот народ, односно поддршката која што македонските граѓани ја даваат на ВМРО ДПМН и програмата на ВМРО ДПМН. Ајде, господинот Били зборуваше за деталите околу решенијата во полиција. Господинот Груби спомена околу реформите договорени во медиумите. Може ли вие да ни кажете детали околу избирачкиот список? Како ќе се почистува, кои реформи ќе се спроведат во овој период? Па за избирачкиот список неколку пати веќе во јавноста се произнесовме, она што го бараше СДСМ за избирачкиот список, тоа се прифати. Тоа значи определен број на граѓани, 177.000, мислам дека беа, кои што ќе бидат обележани со звездичка, и една друга група на граѓани, околу 39.000, кои што ќе бидат исто така предмет на дополнителна проверка, односно ќе имаат обврска да се регистрираат во определен временски период. Така да тоа што СДСМ го бараше, тоа и го доби, но она што ќе излезе од целото нивно барање или ќе произлезе е тоа дека ќе се види дека за цело време избирачкиот список бил едно добро смислено алиби на СДСМ за блокирање или немање на избори во Република Македонија. Дали овие 170.000 ќе одат на посебен список и дали тие 40.000 ако не се пријават ќе бидат избришани? 171.000 одат на посебен избирачки список со звездичка и нивното право на глас не е доведено воопшто во прашање. Втората група од 39.000 имаат обврска во определен временски период да се регистрираат, а доколку не се регистрираат нема да бидат вклучени во избирачкиот список, но ќе може да бидат повторно вклучени доколку се пријават во текот на јавниот увид на избирачкиот список за време на изборите. Дозволете ми на крај да потенцирам дека се надевам дека овој пат СДСМ ќе се држи до договорот и нема повторно да бара изговор како овој договор да не се испочитува и повторно да избега од избори. Се надевам дека СДСМ ќе соберат храброст да се соочат со граѓаните и да дозволат, како и во секоја демократија, граѓаните да одлучат кој ќе ја води оваа држава. Доколку лидерите процена, што ќе значи лидерската средба на крај на август во која што ќе треба да се оценува колку нели политичките партии се држале до договорот. Па во најголема мера тоа ќе се однесува на ова што досега го говорев. Тоа значи треба да се
провера, односно се прочисти избирачкиот список и да се направат овие промени кои што се однесуваат на медиумите. Доколку овие две работи се исполнети, во тој случај лидерите треба да потврдат дека се исполнети сите услови за избори, дека ќе учествуваат на тие избори и да се потврди датумот на изборите. Не треба да се утврдува датум се додека немаме јасен став од СДСМ дека се исполнети сите услови за избори и дека ќе учествуваат на изборите. Не смееме да дозволиме повторно да ја втурнат земјата во истата ситуација во која што ја втурнаат два пати претходно. Значи, според ова се зависи од таа лидерска среда? Не. Зависи од тоа дали во овој временски интервал ќе се завршат овие работи кои што за мене се прилично едноставни. Затоа што тоа е повеќе техничка работа која што треба да биде завршена од страна на релевантните институции согласно законите кои што треба да бидат донесени. Министри, интересно е што крајниот договор се случува после вчерашното објавување на евробрзница и обезбедување на 450 милиони евра. Владата сега повторно е во делот на комисиите во комотна ситуација. Веројатно тоа од позиција на владеачка партија ви дава поголем комодитет во делот на спроведување на проекти, исплата на социјални трансфери, пензии, плати, субвенции. Договорот се склучува веднаш откако СДСМ се согласи да не се дозволат масовни партиски чистки во Министерството за внатрешни работи и кога се согласи дека пржинската влада или министрите кои што се поставени како резултат на овој договор веднаш по изборите, односно по потврдувањето на резултатите ќе заминат од позициите. Тоа беа двете точки за кои што се разговараш. Што најдовме решение за овие две позиции, имаме договор. Тоа беше единствената работа за која што се дискутираше во последниот ден. Господин Зборов, уште едно прашање околу тие, околу кадровските ингеренциите на Министерството за внатрешни. Колку дали има 15 и што беше со хоризонталната схема? Аха. 15 смени се на менеджерски позиции и тоа е ограничено. Од колку? Менеджерски позиции во МОР? Не знам, да кажам, ќе треба да прашате, но во МОВР има на 12.500 вработени, така предпоставам дека околу 400-500 менеджерски позиции се во МОВР. Што, значи, 500 менеджерски позиции, околу 15. Ќе одговорам, само морам прво да се фокусирам на опрашање. Тоа е за менеджерските позиции или вертикално, се извинам. За хоризонтално се смета разместување од едно на друго место на исто ниво. И за тоа е договорено да не биде повеќе од 10% од редовните ваков тип на поместувања во 2013 или 2014 година, како години во кои што ги земаме за базични години за утврдување на просек. Значи нема поразени победници. Секој веројатно ќе го интерпретира на различен начин, на свој начин, но она што за нас е битно е тоа да оваа криза веќе една заврши. Предолго трае оваа агонија. Предолго целиот македонски народ е држан во ваква состојба на криза која што негативно се одразува на сите. И она што за нас е значено е оваа криза да заврши, да имаме избори, да се и потоа да нормално функционира целото општество.